Mondsiðið er ekki ekki að dóða það úr stjórnum að það er það. Ég sem Kristján Densk mondsiðið er ekki ekki að kristina með ofan einhvern að bústana að tukka í maka og kóriðski í með tíli takk að það sáða sér ekki búið sem kókuðið. Það er það spjött. Ég sé ekki ofan einhver starra sjúpa kastu sjífiðla prana bafami para bafami, þú veist. Kako izgleda stara, znači tu kad cigljeve su svi spokašeni, količkata je nakon žita, ne je naša. A ova uglavno je djela što danas kako mi stražimo, to je tamo bila neka prostorija za glupci, nebitno. A sada najglavno je djela što sam imao da vlezam, sada da vlezam v ova, v ova kje vlezam. I ne znam da nema da mi go gledate ljucito. Бенеки баба ми не е дома, баба ми е на пазар. Јас сам си дојдов и сега ќе го снимам овидео, така да доста се марам да влеземе веднаш. Само да не ми скуси некој старец, пошто матер ке ми еба. Значи еве вратата, како што можете да видите, е од касика од Лим. И пат имало катанец. Легендата што го скашил катанецот. А сега да влеземе. Значи баба кога ги сваѓа од пазар, кога ме види дека сум ми влегал до шупа, ќе ме обези на чисто, мајке ми. Ајде затвориме прво, затвори. Добро, се имаме блици, имаме блици. Да видиме што има тука. Лопати. Некоја торба. Некоја кјумби, некоја саксија. Некој чизми, некој олук. Шо е ово? Аз си крај јајца, окей. Тука ги чува дрвата, е дрва. Ева е дрва, ева е дрва. И сега ќе можам да ви покажам. Овој дел тука го вивте секи еде, ама се понадека. Значи, овде ќе имате некои иверици. Овде ка порано имаше дупка, шахта. А сега е поклопена, за да не може да пропадне. И ова е некоја работничко дело на чичко ми. Ще има друго. Дрва уште. Секија имаме, за да цепиме дрва. Добро, тая е мојата, што ми ја поклони тата. Тука има некоја вренкја. Дрва. И шпорат има. О, шпорат е стану некој добри 5-6 години стар, ако не и више. И тука се сите дрва што ги складираме. Ова е склада, се имаме тавано да видиме вакво леле кука, само заебано е. Брат, таванов е предаспелиња, мајки ми. Ле, удар брат, удар. Тогава ова е опрешно као античко, старо е. Ама да ви имам нарко што има. Не, така не може нисот. Добро, да ви имам што има во шпоретот. Празно. Нека не дадо шо горе, да? Пепелярка, што трябва се для тигри. Да не се трябва, бидеќи да се заключат. Но тук я морам сега да пребориска още и какво. То имам мотика. Коти одете, врейки. Кюмбета. Некой ранец. Иди, што има да имаш? О, да имаш всеки живо дива. Това, стига поврат имам. Лопата, лаваона. Гледа колко е стара. Стара шупа, ако има некои 50 години како е стара. Вики баба ми е дойдена 40 и... Па да, 45 е родена. Да. Ова е стара некои добри 50 години. Така да, това е това за ова видео. Дърва, само мамата да светам камерата и да ви покажам колко е салата. Иначе флекс съм, имам нов салата. 9. И пол, дека мрт. Амоци, девоки дечина, тоа беше тоа за ова видео. Ако ви се допадна, условно пукнете лайк, сабскрайб. И пред се ви благодарам за ненормалната поддршка што ми давате. Ве сакам сите. И бидете ми во добро здравје. Животна страница, украца, латина. Дај ми номеку, јас му лути не ми луп. Па, не знам, ово видео, ја истражувам старата шупа на баба. Peace!
Bro. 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 Bro.